Казна за убиците. На влезот на Скопско Радишани сѐ уште стои пораката која соседите, блиските на петемина убиени кај Смилковското езеро ја испишаа ден по убиството. Сѐ уште стојат и фотографиите на Кире, Аце, Цветанчо, Филип и Борче. По некоја запалена свеќа и паролите. Се чини како будно да внимаваат на влезот на скопската населба, која скоро три недели е завиена во црнина и тага. Од она што денеска го забележа камерата на А1 овдека во Радишани, граѓаните ја земаат со резерва веста дека се уапсени вистинските сторители на злоделото кај Смилковското езеро. Оваа жена секој ден доаѓа на импровизираната пластеница за да запали свеќа за настраданите кај Смилковското езеро. Повеќето од момчињата биле пријатели на нејзиниот син. Вели, не чувствува спокој ако не дојде да се прекрсти пред сликите на убиените пријатели на нејзиниот син. И таа, како и многумина од оваа скопска населба, не веруваат дека правдата е задоволена и дека се фатени вистинските екзекутори на петте невини жртви. Искрено да ви кажам, јас не верувам во приказнава. Најискрено. А би сакала да се задоволи правдата, затоа што е многу греота за дечињава. Иднина ќе покаже тоа. Зашто имат многу случаи такви. Се открил некој досега? Па верувам ја дека ќе се најдат, друго што да ви кажам. Се надеваме дека е така. Во Радишани денеска беше мирно. Раздвиженоста е сосема нормална како за еден работен ден. Видливо беше полициско засилување. Полициските автомобили се распределени во делови од населбата каде живеат Албанци. Семејствата на најблиските побараа да не бидат вознемирувани, но и тие, најмногу од сите во Радишани, се надеваат дека вистинските убици ќе бидат изведени пред лицето на правдата.